Ке стане ли Југоисточниот плански регион еден од најразвиените во нашава земја? Ке продолжи ли праксата за привлекување на средства како од националните, така и од европските фондови? Почитувани гледачи, ова се дел од темите за кои што вечерва ќе разговараме со првиот човек на Центарот за развој на Југоисточниот плански регион, Жулијета Ѓуркова, во емисијата Очи во очи или визави на програмата на Канал Вис. Ѓуркова, добро вечер и добре додовте во емисијата Очи во очи. Добро вечер и вас и на сите гледачи на Канал Вис телевизија. Во самата најава реков дека ќе успее ли Југоисточниот регион да биде еден од најразвиените во нашава земја, иако според сегашната агенда или како да кажам развиеност на регионите во Македонија предничи Скопскиот. Ќе успееме ли како Југоисточен да го преземеме приматот на Скопскиот? На самиот старт. Да, на самиот старт започнувте со многу тешко прашање, морам да кажам. Сепак, нели се работи за главен град во една држава и навистина е тешко да се помине. Меѓутоа, се работи за Скопскиот регион, не е само Скопје и околните места околу Скопје. Јас се надевам дека не, ако некако регион, меѓутоа поединечно секој едно место, ќе биде многу подобро место за живење во Југоисточниот плански регион доколку Скопје. Така. Верувам дека ќе ви биде императив да бидете да биде Југоисточниот Пански регион како еден од најразвиените во Македонија и ќе работите на тоа поле. Затоа впрочем сте и вечерва во емисијата Очи во очи на Канал Вис со цел граѓаните да ги слушнат проекциите и плановите на Центарот за развој на Југоисточниот Пански регион. Ѓуркова, на самиот старт, која е улогата на овој центар? Во Македонија постојат 8 плански региони, од кои што и Југоисточниот плански регион. Вие сте како еден вид орган на тој Југоисточен плански регион, како центар за развој. Која е улогата на центарот? Токму така, значи, центарот за развој на Југоисточниот плански регион е административно тело на самиот регион и формиран е согласно Законот за рамномерен регионален развој. А најважното она што е, значи, која е неговата улога, да работи во делот на намалување на диспаритетите меѓу самите региони. Ете како што спомнавте Скопскиот регион, кој предничи во Република Македонија. Меѓутоа, нели, има и многу други региони што се поназад од нас. Меѓутоа, не само помеѓу регионите, туку и во самите региони. И да се намали таа миграција од село во град, и од, да речеме, од другите помали места кон Скопје, кон главниот град. Таа е нашата цел, да ги развиеме по неразвиените места. И затоа, ете, работиме во тој дел најмногу. Функционирате од 2007, ако не се лажам, или... 2008. година. И во овој период, успевате ли како административно тело да помогнете на целиот Југоисточен плански регион за да се намалат тие разлики во развиеноста, бидејќи сепак, колку што ве разбрав, Конче и Струмица не може да бидат подеднакво развиени, но вашата цел е колку толку приближно да нема разлика во условите за живот помеѓу Струмица и Конче или пак Конче и Гевгели? Токму така. Значи, работиме во целиот регион. Кој ќе кажеме Струмица, не значи дека секогаш во градот Струмица, меѓутоа во општини Струмица има многу други рурални населени места каде што ете работиме. Буквално не постои ни една општина каде што немаме реализирано најмалку 3 проекти, во зависност од, нели, барањата на самите и граѓани и на општината. Она што они го сметат како приоритети, но нормално секогаш се водиме согласно програмата за развој на нашиот Југоисточен плански регион. Така да, за тоа е потребно доста време. Тоа не е нешто што може да се направи преку ноќ. Работиме ние, работат и општините. Не можам да ги изоставам невладините организации кои исто така придонесуваат кон развојот на сите наши општини во Југоисточниот плански регион. Така да напредок, јас мислам дека ете, во последните 2 деценији од кога, нели, сме осамостоени полека, но сигурно одиме напред. Не само ете Струмица, туку и околината на Струмица и сите 10 општини во Југоисточниот плански регион. Центарот како административно тело е во функција на локалните самоуправи или пак може да бидат и на останатите партнери, тргнувајќи од граѓанските организации, бизнес заедницата? Малку да го илустрираме
самиот центар, иако знам дека тука партиципираат сите 10 градоначалници кои што го сочинуваат Советот на Југоисточниот Плански регион на некој начин, кој што ја носи и програмата за работа по предлог, ваш предлог, така ако не се лажам. Да. Токму така. Они се оној политички дел, значи, носачи на одлуки, би рекла, ете, Советот за развој, во кој членовите се сите градоначалници, а ние на некој начин сме извршители. Зошто е тоа така? Центарот за развој е формиран од 10 општини во регионот и секако прво, на прво место сте општините, така, кои стоиме на располагање, меѓутоа во нашата програма покрај тоа се вклучени и бизнис заедницата и невладиниот сектор. Во рамките на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион веќе неколку години работи и постои и бизнис центарот, кој дава услуги на бизнис заедницата, односно на малите и средни предпријатија. Дел од тие, да кажеме, услуги се преку одредени обуки кои се набарање на бизнис секторот. Меѓутоа и другиот дел е секој месец изготвува билтен, сето она нели што е ново што се случува во регионот, измени во закони кои се важни за нив, ние ги известуваме, и оној другиот дел е во делот на аплицирање на проекти, каде што ете да речеме за бизнис секторот таа тема е малку понепозната, така да многу од фирмите се обраќаат кај нас за помош на изработка на најразлични апликации, претежно да речеме до националните фондови. Колку што ве разбрав, вие сте во функција на локалните самоуправи и работите на едноставно на проекти кои што имаат регионално значење, односно кои што се во интерес на повеќе локални самоуправи или? Па така, еве некогаш има, да речеме, ете последен проект сега што го завршивме пред неполн месец е пат Муртино едно куќево. Многу е потешко за локалните самоуправи сами да аплицираат, едната општина да аплицира само за едниот дел од патот, другата за другиот дел. Затоа такви проекти ги работиме претежно ние. Многу полесно е ние да бидеме имплементатори на тој проект, а секако наши партнери се општините кои се ете кои се вклучени во овој проект низ кој поминува патот. Како пример, ете би дала кога еден проект што беше имплементиран во 5 општини, каде што беа изработени тротоари буквално низ 5 општини, тоа беше нели патот А4 кој што поминува од Дабиле, Босилово, Секирник, Ново село, Ново Конјарево, значи и Турново, така да не сите овие општини беа изработени дел од тротоарите, а исто така општина Валандово и општина Гевгелија. Значи, она што го имаат како заеднички интерес општините и што е важно за нив, ова е можност преку центарот да ги аплицираат тие проекти и заеднички регионално да се работи. Меѓутоа, не само регионално значење, многу често се случува дел од проектите да имаат и национално значење. Тука би го Доранското езеро, тука би го спомнале. Токму така, како прва ете би го спомнала Доранското езеро, за кое Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион во конкуренција од 80 проекти ја доби првата награда како најиновативен проект во Република Македонија. Меѓутоа, ете, освен Доеранското езеро, тука е и Смоларски водопад, кој што е највисок постојан водопад во Република Македонија. Значи, не е само за Општина Ново село, не само за нашиот регион, туку има национално значење, затоа што е посетен не само од жителите на Република Македонија, туку меѓутоа и доста странци. Таму се изгради, имаше еден проект каде што се изгради еден ресторан и се даде на Општината на управување, со тоа што нели посетителите кои ќе дојдат да можат да се задржат што подолго време во Општина Ново село, не само да го посетат водопадот, меѓутоа и да останат таму. Преку овој ресторан се отворија нови вработувања, ги задржа луѓето подолго во ова место, меѓутоа овој ресторан придонесе да се отвори и друг. И така почна развојот. Значи, обично по ова што го забележувам, работите на проекти кои што имаат повеќе компоненти,
пред се да бидат од интерес на заедницата кои што живеат и повеќето локални самоуправи, но да се зафатат, односно да бидат опфатени, еве, како што рековте, да нема исцелување, да се потикне нови вработувања, да се задржат младите во средината. Предпоставам, тоа се компоненти кои што секогаш ги планирате во проектите кои што се од регионално значење или регионален интерес. Спомнавте, Ѓуркова, неколку веќе проекти, тргнувајќи тука од патот Едно куќе во Муртино, па Дојран, па Смоларскиот водопад. 10 години функционирате. И мислам дека ве посочуваат како центар, како регион кој што има искористено најмногу средства од европските фондови, да не кажам, меѓународните фондови, и имате реализирано многу проекти. Од сегашна гледна дистанца, кога славите еден јубилеј од 10 години постоење, на што сте посебно горди како центар кој што помогнал во реализацијата на одредени проекти и веќе се чувствуваат бенефитите за заедницата и регионот, па и впрочем и државата? Или ова е тешко прашање исто како и првото? Тешко. Па и не толку тешко. Јас лично пред се сум горда на тимот што го имам со кој работам. Ние сме, значи, како центар мали по број, меѓутоа без разлика на возраста, затоа што не има и помлади и постари, меѓутоа сите се премногу професионални, трудолюбиви, а тоа придонесува и поголем број реализација на поголем број на проекти. Горда сум дека ете допревме до буквално до секоја општина во Југоисточниот Плански регион, секаде реализиравме по нешто, сите не знаат за тој краток, ете, краток да речам, временски период, првите две години беше повеќе аплицирање, после добро, и административен доекипирање. Да, така да се гледат резултатите. Секако, еве, Дојран е најголем показател, да речеме, пред некои си 10 години, пред да се почне со реализацијата на овој проект, на прво што беше направено, нели, да се наполни Дојранското езеро со вода. Меѓутоа имаше 2-3 продавнички што едва е, ете така, обично летно време добро работеа. Сега Дојран има маркет, има некаде околу 10 поголеми продавници, се проширија повеќе ресторани, дури е тешко да се најде сместување во текот на летото. Меѓутоа, Дојран само почна од тоа. Да, некако, мислам дека бевте вие како иницијална каписла за сите таму инвестициони вложување од после проектот кој што беше ваш. Тоа пред се не прави најмногу горди, затоа што, ете, на многу места сме започнали еден процес и после тој самиот се надополнува. Мора од некаде да се почне. Првиот чекор секогаш е најтешок, меѓутоа, кога едно веќе еден резултат, тоа вродува и со нови плодови. Така е за Дојран, така е, да речеме, и во делот на Смоларски водопад, покрај еден ресторан се направи уште еден, уште поголем ресторан. Сега колку, ете што имам информација, ќе се градат и сместувачки капацитети, а тоа носи бенефит за граѓаните таму. Значи, се отворат нови работни места, и спречува луѓето од иселување. Се дава поголем квалитет на живот на граѓаните во општините во Југоисточно-Плански регион. Вака, слушајќи ве, зборувате претежно за оние проекти кои што имаат тврда компонента, она што е изградено, но мислам дека Центарот за развој на Југоисточно-Плански регион честопати знаел да биде иницијатор и од онај административен дел, изготвување на студии, изготвување на урбанистички планови, носење изработка на технички документации, кои што може би граѓаните многу не знаат, но, впрочем, од тука се почнува. Токму така. Тие проекти на изглед не се многу интересни, ете. И не се видливи. Не се видливи за граѓаните. Порано, ете, кога почнавме, па дури и за градоначалниците, меѓутоа, кога имаше повици, кога им беше потребна техничката документација, сватија дека тоа е тој дел што треба. Па макар и студиите, при изработка на секој еден, посебно европски проект, секогаш се повикуваш на докази и на студии и истражување што се направени. Тоа ја зголемува вредноста на проектот и овозможува тој проект, ете, да биде добиен и да биде изреализиран. Секој еден документ е многу важен за понатамошен развој, затоа што како студија дава насока во кој правец треба да се движиме, што е тоа што го имаме и кој дел треба да го напредуваме. А во однос на техничка документација, еве како пример би рекла, имавме еден проект
преку ги сред каде што беа изработени 10 технички документации за училишта или граденки во југоисточниот Плански регион, значи во секоја општина по една. Ете, во општина Струмица беше градинката, аплицира, ја искористија таа техничка документација, аплицира за проект со прекогранична соработка со Бугарија и го добија тој проект. Исти случај е со општина Василево, за училиштето во Седларци, мислам дека беше. Тоа е втор. Исти случај е сега со прекогранична соработка со Грција, уште две општини, општина Валандово за градинката и општина Радовиш за училиште, ги искористија тие технички документации, добија проект за имплементација и реновирање на тие училиште. Мене беше поентата да илустрирам пред гледачите дека не се само она градба, кога нешто е патеката во Дојран, изградбата или уредувањето на водопадите, не е само оно изградба кој што се гледа во средината, туку постојат и низа проекти кои што не се видливи пред јавноста, но сепак представуваат иницијална каплиста. Што за локалните самоуправи, што за граѓанските организации да пушат од некаде за да имплементираат одредени проекти кои што се почетна точка или почетна фаза, да. Тоа ми беше зборот. Токму така, сега имаме изработка на 23 урбанистички планови кои се доста важни за сите општини и за населените места, затоа што тоа значи ете, економски развој, за да може едно земјиште да се продаде или да се издаде одобрение за градба, потребна е таа урбанистичка документација да биде готова, што значи економски развој буквално за секој едно место. Меѓутоа, ете, не е само тој дел. Другиот дел, ете, би кажала, работиме околу едуцирање некогаш на население, некогаш со средните училишта или со одредени групи на луѓе, со воделот на жените. Би спомнала и тие јавни кампањи што ги имаме еве во делот на компостирањето, што беше. Имаме доста различни проекти, меѓутоа сите на некој начин придонесуваат за подобар и поквалитетен живот на секој еден граѓанин во нашата општина. Јуркова, на што се должи успехот кој што го постигнува Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион? Не ви ласкам, туку само ги пренесувам констатациите од останатите региони дека Југоистокот е регион кој што ги влече најмногу пари од европските фондови. Предмалку спомнав и повторно ќе го спомнам. Што се должи тоа? Па има повеќе работи. Едната веќе ја спомнав. Значи, професионалниот тим... Токму така. Тоа е едно. Спотеността на локалните самоуправи... Другата работа е двостраната соработка помеѓу Центарот за развој и општините во регионот. И градоначелниците, меѓутоа и општинските администрации. Значи, ние во секоја општинска администрација има задолжено од градоначалникот луѓе кои се одговорни за соработка со Центарот. Тоа придонесува информациите што они ги дават соработката во однос на пишување апликации, допринесува за да бидеме успешни и при изработка на апликации за проекти, меѓутоа и при имплементација на проектите. Не може да не се каже за градоначалниците и Советот за развој во она што секоја една одлука се носи со консенсус. Тоа значи се мисли на граѓаните и се работи во интерес на граѓаните. Некогаш дел од градоначалниците одстапуваат од нивните желби за директно во нивната општина да се имплементира проект во интерес на целиот регион, за да подоцна истото го направат други градоначалници за него. Секогаш има разбирање, одлична соработка, компромис и сите одлуки секогаш се носат со консенсус. Би рекол и иновативност во вашите идеи и апликации кои што ги доставувате до меѓународните фондови, бидејќи не е само Европската унија, туку знаете многу пари да влечете и од Швајцарската амбасада, да не збориме за останатите. Поштовани гледачи, ја следите емисијата очи во очи со Жулијета Ѓуркова, прв човек на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион, за околу функционирањето на овој центар и обидите да се намалат разликите помеѓу руралните и урбаните средини. Ако сега ве прашам колку тековни проекти реализира центарот, што самоиницијативно, што во соработка со локалните самоуправи, дали ги знаете? Не знам да ви кажам. Не знам да ви кажам од причини што имаме дел од проектите што се од ланската година. Во моментот подпишавме договор, минатиот месец подпишавме за два проекти со прекогранично со Грција,
уште два со Министерството за локална самоуправа, кои се исто така финансиски поддржани од Швейцарската агенција. Завчера е донесена одлука на влада за одобрување на уште 4 нови и секогаш кога еден завршува, доаѓат уште еден, два или три нови и никогаш не ја броиме бројката колку точно проекти имаме. Меѓутоа, секогаш има работа. Значи, во моментов тековно се работи, се аплицира, се добиваат проекти, колку што ве разбрав генерално, значи, се функционира на сите области. Претежно, реков, пред малку иновативността, на што се фокусираат проектите кои што ги изработувате? Слушавме за патишта, зборувавме за Дојран и за водопадите. Значи ли дека фокусот ви е туризмот? Или? Не е фокусот туризмот, значи тоа е само еден дел. Пред се, подобрување на патната инфраструктура во Југоисточниот Плански регион. Секако другиот дел е туризмот, меѓутоа и заштита на животната средина, поддршка на бизнис заедницата, меѓутоа и многу други проблеми, да кажеме, дури и во делот со спречување ризик, катастрофи, имаме и такви проекти. Поддршка и во делот на земјоделскиот сектор. Значи, на сите страни. На сите страни. Оно што ми изненади, последните два проекти за кои што бев присутен на една седница на Советот на Југоисточниот Плански регион, одите до таа мера да помагате на територијалните противпожарни единици од Југоистокот, ако не се лажам, едниот проект, а другиот е за спречување на ризици од климатски промени или односно од поплавите, проект за со Радовиш, ако не се лажам, за регулација на реката Сушица. Значи тоа дека не намерно да го поставив за туризмот, значи обсегот на дејствување во сите области на центарот за развој. И збор за тие два проекти што ќе значат, што еве тие се најнови кои што ги аплицирате, ќе има ли бенефит Југоистокот од тие нови два проекти? За жал, тие два проекти се поврзани со некои немили случаи и едниот и другиот. Меѓутоа, нели, и секогаш која се аплицира, насоките се дадени од донаторите. Да, како туризам постоеше таму, меѓутоа, ете, имаме доста изработено, не дека не може, секогаш може да се изработи повеќе. Меѓутоа, решивме да работиме ете на некои теми што се малку погорливи. Значи, поплавите што беа во Радовиш, каде што ете, имаше дури и човечка жртва, и на иницијатива од Обштина Радовиш, решивме ете да се зафатиме со тој проект, кој што, ете, река Сушица е слив од делот на сливна река Струмица. Така, од Радовиш доаѓа овде во Струмица, да, што значи так, повторно е регионално. Да, го фаќа цел регион, меѓутоа, ете, таму беше, значи, се случија на два пати, ете, едни големи поплави, и тоа беше нашата намера, значи, санирање оние штети што веќе се направени и спречување штети во иднина. Тој е едниот дел што е многу доста важен за нас, од една страна, нели. Од друга страна, значи, он влезот, кога ќе се влезе во Радовиш, е она првиот дел што се гледа е река Сушица. Уредеността на тој дел, добрата слика што остава било кој да го посети Радовиш, од друга страна, меѓутоа и место каде што ете, граѓаните на општина Радовиш ќе можат да уживаат. Што значи, да, и уредување ќе има планирано и уредување на... Секогаш, значи, кога има такви проекти, е планирано уредување, ќе има патики, ќе има засадување дрвја. Во делот на европските проекти секогаш се бара да има и, ете, понивно кажано, софт мерки, меки мерки. Нашата идеја тука беше да ангажираме, значи, да ги вклучиме дечињата од основните училишта и наместо, ете, фирма која и да, ете, што ќе го уредува, да ги сади дрвјата, дечињата да бидат тие што ќе го направат, да направиме една акција заедно со Обштина Радовиш и основните училишта од Обштина Радовиш со заседување, со чистење на овие површини. Меѓутоа, ете, со тоа да ја подигнеме свесност така и населението за одржување на чиста животна средина и здрава. Така, повторно, по неколку компоненти. Тоа е едниот дел. Другиот проект е токму така, значи, веќе како спомнат, сите се сеќаваме на оној немил настан, каде што загинаа неколку пожарникари од Обштина Струмица. Она што, ете, сите пожарни единици претежно го имаат за гаснење на урбани пожари, меѓутоа нема доволно опрема за гаснење на шумски пожари.
Значи, апликацијата наша е токму во тој дел. Набавка на комплетна опрема во однос на одела и други нели алатки што се потребни за... За гасени шумски пожари. Шумски пожари, токму така, во кои ќе бидат офатени сите пожарни единици во нашиот југоисточен плански регион, а тоа значи Обштина Струмица, Обштина Гевгелија, Обштина Валандово и Обштина Радовиш. Покрај Обштина Струмица ќе биде офатена и така како... Ајде да ја речам, единица што ја има во Обштина Ново село, каде што има од Ружницата. Ке бидат опфатени токму сите, меѓутоа и не само овој дел, ке има дел каде што ќе бидат вклучени во заеднички обуки со обштините од Бугарија во делот нели на доедукација во Добивте пас од Европската унија за овие проекти, какви се реакциите, може ли да ги очекуваме за реализација или се уште не се дефинитивни резултатите. Значи, се уште е рано да се каже. Она, сега процес на еволуација. Да, сега те ќе почне административната проверка, па после е делот во оценка на апликациите. Да ви прашам, кога станува збор за прекогранична програма, вакви проекти, имат одбиено центарот? На секој повик има добиено барем еден проект. Што значи дека се надевате дека можна е. Спомна одлука од владата, предпоставно станува збор за оние национални фондови неколку проекти. За што станува збор? Уште еден горлив проблем кај нас. Кучињата скитници. Така? Значи, заеднички се донесе одлука од Советот за развој да се аплицира токму со таков проект, да се изградат две прифатилишта, за бездомни животни, односно се мисли на кучињата скитници. Едното би било во Обштина Струмица, а другото во Обштина Гевгелија. Значи, технички локацијата е одредена, технички документации изработени, одобренија за градба има за двете локации. Националниот совет ги одобри, еве сега веќе готово од владата се одобрени. Во следните, да речеме, отприлика две недели треба да го вклучиме договорот и да започнеме со постапката за изградба на тие две прифатилишта. Значи, југоистокот заеднички ќе го решава проблемот со кучињата скитници? Токму така, меѓутоа, очигледно дека ние почнуваме, тоа што веќе те спомнавте, да не бидам толку нескромна, како, ете, со тој проблем не помина некои две недели се јави од... Токму така се јави од Вардарскиот регион, побара помош од нас за исто така сака да започнат. После месец дена се јави и Југозападниот регион, односно Охрид Струга, исто така сакат да започнат и они со таква постапка да аплицираат таков проект, што веруваме е значаен за секој еден регион во нашата држава. Тоа е еден од најважните за нас. И на прво место и беше оценет највисоко од сите проекти што се аплицирани од сите 8 региони. И тоа е, ете, како некој доказ за нас дека навистина е изработена добра апликација, меѓутоа имаме доста добар проект. Други проекти кои што се очекуваме од државата како финансиери? Друг проект ќе биде во делот на изградба на делот канализација во Обштина Дојран. Мора да го негуваме Обштина Дојран, затоа што нели не само дојранчиња, сите ние, како граѓани на југоисточниот плански регион, сме постојано таму и затоа е за нас важен напредокот на Обштина Дојран. Дојран го чувствуваме како наш, независно дали сме од Радовиш, дали од Новосело или од Кончек. Токму така. Се чувствува исто така и за Сувилаки, можам да кажам, дека се чувствува како... Токму така, иако е во друг регион, меѓутоа ние го чувствуваме наш. Третиот проект е една нова туристичка дестинација, што ја откриваме и се надеваме. Ете, ова ќе биде првиот чекор што ние како регион ќе го направиме, ќе го уредиме и од тука ќе започне, нели, и понатаму да се уредува. Да спомнеме дека станува збор за Валандово. Да, така. Ето, така. Се работи за Курчулските водопади. Јас верувам за поголем дел од населението, па дури некој од Обштина Валандово, непознато место, меѓутоа, ете, се надевам дека ќе го уредиме и многу брзо ќе го испромовираме и ќе биде посетен од не само од граѓаните на Обштина Валандово и југоисточниот регион, меѓутоа и од целата држава. Да, иницијална каписа да се размислува за урбанизација, па отварање можни
одредени угостителски, туристички капацитети и повторно да биде во функција и на економскиот развој. Почитувани гледачи, ја следите емисијата Очи во очи со Ѓуркова, прв човек на Центарот за развој на Југоисточниот Пански регион. Спомнавме за околу тековните проекти. Иако вообичаено има направар помеѓу сите региони, некако не ги кажувате отворено сите идеи кои што утре залутре треба да бидат преточени на лист хартија за да се добиваат средства. Ако ве прашам, кои се идните проекти? Ги знаете на Центарот за развој на Југоисточниот Пански регион или пак може само да насетуваме дека зашто ќе се работи или пак веќе имате добиено, а треба да се имплементираат? Вака. Значи, наша воделка е програмата за развој на Југоисточниот Пански регион. Таму точно се определени кои се наши стратешки цели. Она што ќе аплицираме зависи од повиците какви се објавени. Затоа што може би ете, ние некогаш сакаме да аплицираме за заштита на животната средина, меѓутоа вика повикот е само за туризам. Или енергетска ефикасност. Ете така. И затоа не може да се каже. Меѓутоа секогаш се дава доста доволно долго време, да кажеме кај европските проекти имаме 3 месеци од објавување на повикот до аплицирање. Така има време точно, значи, да се разгледат сите можни идеи, што е тоа што фали, што е тоа што недостасува. Не дека ние не знаеме, меѓутоа секогаш сакаме и другите да наслушнеме, да начуеме, да бидеме малку поразлични од другите, да бидеме барем малце иновативни, меѓутоа да се водиме од потребите на граѓаните во Југоисточниот Пански регион. И таа е нашата цел. Не можам да ви кажам што точно би биле. Имаме многу идеи. Имаме, меѓутоа и не е добро да се откриват, па, да, така кажавте. Да, мислам да... Зошто би ги откривале, нели, би се намалиле шансите? Така, за... па ќе да копира Вардарскиот, односто ќе да претекне во идејата Вардарскиот или го западниот регион. Нема проблем, може да ги мултиплицираме и да го споделиме нашето знаење и искуство, кога веќе ја имаме аплицирано или реализирано. Меѓутоа, секогаш се стремиме кон тоа да бидеме први. И затоа некои идеи не ги откриваме. Како идеи имаме многу, ја имаме програмата и во зависност од повикот каков е, програмата се, ја носи ја советот на градоначалници или вие ја изработувате? Вака, програмата се изработува заеднички. Значи, не ние како центар, меѓутоа заедно со целокупните, значи, сите засегнати страни. Обштините, вклучени е Обштинската администрација во Југоисточниот Плански регион, другите јавни институции, невладиниот сектор исто така вклучен, има вклучени училишта, вклучен е бизнис секторот, меѓутоа од друга страна вклучуваме и од министерствата, Министерство за локална самоуправа, за животна средина, за образование, за труд и социјала. Значи, сите тие министерства имаме секогаш представник, баре имавме представник кога ја работевме нашата стратегија заеднички со помош на одредени консултанти. Кога веќе беше како готов некој драф документ, имавме заедничка средба, значи со сите засегнати страни, беше презентирана и имаше дополнително дадено сугестии во кои делови би можело да се измени и подобри. И пред обштините, и пред градоначалниците, меѓутоа и сите вклучени чинители во изработка на стратегијата. Од кога беше изработена? Тогаш веќе беше усвоена од страната на Советот, меѓутоа и доставена и до Националниот Совет за позитивно мислење. Така, ова го поставив Ѓуркова од причина што да не добијат печаток граѓаните и гледачите дека еве центарот што ќе посака тоа аплицира. Сепак имате одредена рамка каде што ќе действувате, во кој што пак во креирањето на таа рамка се вклучени повеќе чинители, тргнувајќи дури како што спомнавте и министерства. Баш и тоа сакав да ја прашам. Вообичаено реагираат до сега регионите, осумте региони од земјава, дека многу малку средства се оделуваат за развој, регионалниот рамномерен развој. И ако не се лажам, државниот секретар Парталов спомна пред некој месец дека овие средства ќе бидат зголемени. Треба ли да се размислува и во иднина на зголемување на тие средства за регионален рамномерен развој, за да не се чувствува толку изразито тие разлики помеѓу руралните и урбаните средини? И да ги нема тие разлики од еден до друг регион, мисли? Ако прашате, порано ако прашавте, нели на национално ниво, согласно законот вика 1% од бруто домашниот производ треба да се одвојуват за
регионалниот развој. Тоа одредени министерства го сваќаа како да, се одвојува, меѓутоа ние ги даваме. Не, намерата на законот не е таа. Значи, тие 1% од бруто домашниот производ треба да бидат дадени на центрите за регионален развој. И плюс тие од министерствата. Да ги имплементираат проектите. Затоа што реално не може некој во Скопје да знае што е подобро за граѓаните. Затоа и програмата за развој ја изработуваат самите граѓани, ги инкорпорираме нивните идеи или барања, да речеме. Многу подобро знае центарот, најдобро знаат општинската администрација, градоначалниците и граѓаните во овој регион. А преку центарот, она што нели се имплементира е секогаш со одлука на Советот за развој на Источниот Плански регион. Меѓутоа почнавме со многу малку. Ова година за прв пат се издвоија повеќе средства. Ова година се некаде околу 21 милиони и 700. Што ете, нели рековме, за среќа ние сме втори по развиеност, меѓутоа значи тоа и втори што земаме најмалку пари. Колку поразвиен регион, толку помалку пари, нели, за самиот регион, затоа што се насочуваат кон по најразвиените. Меѓутоа, нели, ете, рековме, затоа сме тука. Компензирате пак да, со нија со меѓународни фондови. Да, меѓународни фондови, за да може да се направи повеќе. Во моментот, само овие пари не се доволни за развој. Потребни се многу повеќе. Јас се надевам, како што рече господин Парталов, дека од година на година ова сума ќе расте. Ние како центри верувам дека имаме капацитет за имплементирање и абсорбирање и успешна имплементација затоа што секогаш тука се вклучени и општините во имплементација на проектите заеднички да ги имплементираме. И за крај само уште едно прашање, кога велиме дека на некој начин сме ограничени во овие национални фондови колку и пари, колку и да сакаме повеќе, сепак тоа е буџетот кој што се крои, нели, и таа една рамка кој што не може многу да се излезе, затоа се свртуваме кон меѓународните фондови. Е сега едно прашање, со оглед дека сте ви административно тело. Сметате ли дека Југоистокот има капацитет да ги влече тие европски пари, ајде да кажам? Не зборам само за локалните самоуправи, тренувајќи од и граѓанскиот сектор и бизнис заедницата, бидејќи фондовите на Европската унија се отворени, би рекол и на држави кои што не се членки на Европската унија имат фондови за меѓународна соработка. Меѓутоа ограничени. Да, но во секој случај постојат, колку имаме капацитет, што треба да се работи за да се извлечат повеќе пари. Па еве, како пример би ги дала, ете, прво јас морам да почнам, ете, во центарот, општините и невладините организации или општините имаме право да аплицираме само во делот на прекугранична соработка. Ние како регион со Република Бугарија и Република Грција. Република Бугарија, значи она компонента Република Бугарија и Република Македонија е компонента во претходниот програмски период, значи 2007 и 2013. Компонента каде што е најмногу искористена не на ниво на Македонија, туку на ниво на Балканот, би рекла. Повеќе од 100%, затоа што дури се зема пари од друга програма, за да можат комплетно да се дореализират проектите. Не постои друга програма што е искористена повеќе од 100%, таа е единствена. Тоа ете, е еден показател, затоа што веќе, нели, овие се на некој начин и беа проекти преку кои учевме. Така. И мислам дека и општините веќе и невладините организации, пошто имаме доста јак бизнис, невладен сектор веќе во нашиот Југоисточен Плански регион, и да речеме центарот се спремни, можат да абсорбираат и да ги да имплементираат. И се надевам во иднина дека ете, многу брзо ќе бидеме членка на Европска унија, што значи многу повеќе проекти. И повеќе од сигурна сум дека успешно ќе се справиме како регион и ќе абсорбираме доста големи средства. И за крај, што ќе ве направи горда како прв човек на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион во врска со Југоистокот? Почнавме со тешко прашање, завршуваме со тешко прашање. Јас сум веќе горда и секогаш сум горда на нашиот регион, на мојот регион, затоа што секогаш сме, ете, меѓу првите
би била горда доколку се развива центарот, кога центарот се развива и вработените, кога имате посветени, вработени, амбициозни, успешни, тоа значи повеќе проекти и поголем развој на регионот. Најгорда ќе ме направи кога луѓето од Југоисточниот Плански регион, што се во другите земји отидени, ќе почнат да се враќат назад. Тоа значи дека ќе има тука добри услови за живење, квалитетен живот и надеж и иднина, и иднина. За идните генерации, за помладите генерации. Така. Ѓурково, јас ти благодарам што беше дел од емисијата Очи во очи на програмата на канал ВИС. Се надеваме дека овие ваши зацртени шелби и идеи преку Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион ќе се исполнат да се направи Југоистокот како идеално место за нови инвестиции, за враќање на младите генерации и економски просперитет на регион. Благодарам. Вам, почитувани гледачи, ви благодариме за вниманието со кое што не следевте. Во изминативе минути, наши ваш гостин беше првиот човек на Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион, Жулијета Ѓуркова. Ви благодариме за вниманието. Секој добро.